Кочанскиот планинарски клуб Осогово утре ќе го искачи највисокиот врв на Балканот, Мусала, со висина од 2925 метри. Мусала е воедно и највисок врв во Бугарија и на планината Рила. Врвот е дел од Националниот парк Рила, кој претставува еден од најголемите национални паркови во Европа, а самиот парк има и 107 планински езера, што е повеќе од фондот на езера на повеќето европски држави. Патеката до Мусала е во должина од 18 километри во двата правци. Се искачува висинска разлика од врвот Јастребец на 2369 метри до Мусала, а во самото подножје на куполата на врвот се наоѓа и највисокото езеро на Балканот, Леденото езеро, на кое се наоѓа кампот Еверест за бугарските експедиции на кровот на светот. Средната годишна температура на врвот изнесува -2,9 степени Целзиусови. Ова ќе биде 28-ма по ред акција на клубот годинава, а на неа ќе учествуваат 12 планинари. Претходната недела, ПСД Осогово го организираше традиционалниот Петровденски марш, на кој учествуваа над 160 планинари, велосипедисти и мотоциклисти, со што овој марш стана најмасовниот спортски настан во Кочани.